Факултетот за образовни науки при УГД и граѓанската организација Македонски манифест по повод 100 години од загинувањето на Јане Сандански денес организираа промоција на две книги, насловени „Името е нашата татковина“ од група автори и „Улогата на Америка во македонските голготи“, чиј автор е Ристо Никовски. Првата е на Македонскиот манифест, „Името е нашата татковина“. Тоа е еден зборник со клучни прашања од македонската историја, уште од антиката па до ден денес. Другата книга, тоа е на амбасадорот Ристо Никовски за улогата на САД во македонските голготи и истовремено моја маленкост ќе одржи една беседа за Јане Сандански, пошто знаете дека на 22 април, нели, се исполнија 100 години од убиството на Јане Сандански. Актуелните политички збиднувања што се случуваат деновиве во државата и дадоа политичка конотација на денешната промоција. Промовирање, пошто уште повеќе сега, знаете, состојбите во Македонија се многу тешки, драматични. Сега од овие денови, не кажувам месеци, туку од овие денови зависи и опстојувањето и на македонската држава. Годинава се навршија 100 години од смртта на македонскиот револуционер, војвода и раководител на Македонската револуционерна организација Јане Сандански, кој бил убиен во заседа.